На последната седница на Совет, советникот од СДСМ Зоран Стојчевски предложи како прва точка на дневниот ред да се најде заклучокот за усвојување на извештајот од Комисијата за проценка на штети од елементарни непогоди, настанати од невремето кое што ја зафати Обштина Битола во месец јуни и јули 2018 година. Врз основа на податоците кои што ни ги даде Обштинската комисија за проценка на штета, опфатени се вкупно околу 101 хектар обработливи површини, кои што се насадени со различни култури во Обштина Битола. И на почетокот комисијата бара земјоделците да бидат обештетени и тоа, да се обезбедат финансиски средства за санирање на штетите кои што се настанати, обезбедување на регрес за вештачки ѓубрина и нафта за пролетната сејдба и ослободување од плаќање придонеси за пенсиско и инвалидско и здравствено осигурување за сите оштетени лица за 2018 година. Се разбира, ова е предлог на Обштинската комисија за проценка на штети, меѓутоа како Републичката комисија ќе се однесува по овие точки, ќе видиме во наредниот период и колкави средства и што ќе му биде доделено на земјоделците од Обштина Битола. Многу добро знам што значи да се занимаваш со земјоделие. Тоа е една многу тешка и макотрпна работа. Рано на савајле, па се до касна вечер, или од рана пролет, па се до касна есен, до бербата на производите. Бидејќи станува збор за помош на земјоделците од елементарни непогоди, на површините засадени со земјоделски култури на отворено, мое лично мислење е дека треба му се поможи со парична помош. Се разбира во границите на можностите на владата на Република Македонија. Николче Јанкуловски од Подем ја обвини власта за политички маркетинг. Апелирам да не се прави политички маркетинг од маката на земјоделците. Ако нешто треба да се разговара, тоа се откупните цени кои што доживеа дебакал во 2018 година и тоа држи место. Да, треба да се разговара и таа мака да ја немаат земјоделците при откупот на нивните производи. А обврска беше на Обштината и е, доколку настани штета од елементарна непогода, должна е да се форми, Обштината должна е да формира комисија за проценка на штети, да излези на терен, да ги утврди тие штети и владата е должна, врз основа на тој список, да ги исплати земјоделците по однос на настанатите штети. Точката беше едногласно усвоена од сите советници.